Билјана од село Караорман денес на својата тезга на градскиот пазар во Штип нудеше краставици од домашно производство. Се пофали дека од нив вчера во Италија испорачала цели 10 килограми. А кога се садат краставиците? Па зависи сега, у март, у мај месец. Моите беа у фолија некои, некои надвор беа на отворено, ама стави им мушама понапред и сега на отворено се. Какви услови бараат краставиците за добро да растат? Топло, вода, почесто, така преку еден ден вода, за да растат поголеми, да бидат. Кои сорти на краставици ги одгледувате? Гергана. Таа нај... Како ги заштитувате краставиците од штетници и од болести? Многу не ги прскаме, али инсектицид од мушичка само, друго ништо не прскаме ние, само тоа. Колку време е потребно за да пораснат краставиците? Е, па сега вие моите од март месец кој ги посади, ја го два месец, месец и пол, два месеца, тука некаде. Какви климатски промени влијаат на краставиците? Па топло да биде, влажно да биде времето, мислам климата така, вода да имат се, па да се вадат. Дали краставиците бараат многу работа? Не, јас сум на мушама ги сади, ништо не барат работа кај мене. Мрзлива бавче прави. Ама прва донесе тука у пазаро краставици. Каков е родот оваа година на краставиците? Кај мене е добар. Кај мене, јас вчера само 10 кила испрати за странство, едни доаѓа муштери, испратија за Италија. Убави селски краставици на отворено тражија, дојдеа и испратија. А каква е побарувачката? Добра е, 20 кила носеше, земаа ги. Колку чини килограм краставици? 50 денари. Цените на денешниот пазар се следните. Кајсии 200 денари за килограм, цареши 300, праски 150, лимон 150, брокула 150, модар патлиџан 140, лубеница 60 денари за килограм, банани 80, зелка 50, боранија 160 денари.